Изготвениот извештај од страна на малцинствата ќе биде доставен на разгледување до новиот парламент и новата албанска влада. Васил Стериовски, претставник од македонското малцинство за весникот Македониум, изјави дека задача на работната група ќе биде изготвување на извештај за моменталната положба на малцинствата во Албанија и барањата кои малцинствата ги имаат за подобрување на нивната положба во Албанија. Во декември Советот на Европа треба да одлучи дали Албанија ќе добие кандидатски статус за членство во Европската Унија. Овој извештај ќе биде дополнителен притисок за новата албанска влада и парламентот, кои треба да започнат да ги подобруваат правата на малцинствата, рече Стериовски. Главни барања на малцинствата се признавање на малцинствата на целата територија, изготвување и одобрување на закон за малцинства, потпишување на Европската повелба за регионални или малцински јазици, обезведување образование на мајчин јазик за малцинствата, како и финансиска поддршка на различните активности на малцинствата.